Традиционално Општина Штип денес на денот на пролета ги додели наградите на најдобрите изработки на тема «Пролета моја вечна инспирација». Ликовните творби и изработките од хартија беа изложени во Штипската библиотека и годинава пристигнаа голем број на творби кои децата со посебни потреби од основните и средните училишта ги направија со помош на своите родители и наставници, вели Вања Джамбазова Николовска од Општина Штип. На оваа изложба учествува децата од основните училишта и децата од Државното средно училиште за образование и рехабилитација Искра. Пристигна околу 60 на творби и ќе наградиме три награди од основните училишта и три награди од средните училишта. На темата Пролет за својата изработка од хартија, 6-годишниот Ден Зафиров, ученик во основното училиште Ванчо Прке, ја освои првата награда. Ова ќе ни биде поттик за понатаму да бидеме по-креативни и да се трудиме да постигнеме колку што можеме повеќе. Имаме изработено на мотив Пролет, значи со цвекенца, пеперутки, бубомари, дрвца, расцветани дрвца, со наша помош, со помош од наставничките, од персоналот во училиштето, се трудиме колку што можеме повеќе да извлечеме тоа што го има позитивно кај нив. Арт терапијата, која во светски рамки е многу повеќе застапена во воспитниот процес на децата со посебни потреби, допринесува тие полесно да ја изразуваат својата креативност и покрај одредениот хендикеп. Со помош, значи, на арт терапијата, учениците со посебни потреби, значи на некој начин, значи кои што немаат говор, значи со помош на арт терапијата на тој начин се изразуваат, творат и со тоа го искажуваат, значи ги искажуваат своите чувства, своите емоции и на тој начин работат и донесуваат. Штипската локална самоуправа годинаво по петти пат го распиша конкурсот за изработки од хартија за деца со посебни потреби. За овие години, колку што трае наградниот конкурс, со своји уметнички дела имаат конкурирано околу 500 деца со посебни потреби.